Се засилува превенцијата за рак на грло на матка. Ако досега се правеле околу 70.000 пап тестови годишно, таа бројка треба да се зголеми двојно, односно да достигне близу 140.000 тестови. Ова се новите цели на Фондот за здравство кои бараат од матичните гинеколози низ државата да го зголемат темпото на испитување. Во фокусот ќе бидат жените на возраст од 21 до 59 години, кои во последните 3 години не направиле пап тест. Од фондот велат колку повеќе испитувања ќе се прават, толку пониска ќе биде цената на услугата. Очекувањата се дека со зголемениот обем на набавки ќе се намали и партиципацијата за пациентките. Зошто се важни намалувањата на овие две цени? Во недостаток на гинеколози и цитолози или патолози, ликвидниот пап е иднината, условно да кажам, на папот, бидејќи овозможува употреба на вештачка интелигенција и трпи позначаен транспорт отколку обичниот пап. Лекарите и здравствените власти препорачуваат да се засили и ХПВ тестирањето, кое овозможува рано откривање на вирусот, што е главен причинител на рак на грлото на матката. Сепак, поради повисоката цена, која е над 3000 денари, и фактот што се прави еднаш на 5 години, за најголем дел од жените останува клучно редовно да го прават пап тестот. ХПВ тестот е тестот на иднината, бидејќи има поголема точност, има точност од 95% и не мора да се прави на 3 години, може да се прави на 5 години. Меѓутоа, за да стигнеме до таа цел, мораме да работиме на намалување на цените и можам да кажам дека со истиот буџет што го имаме во моментот, со намалената цена на ХПВ тестот, можеме да го зголемиме тестирањето од околу 13.000 на 22.000 тестирања. Истовремено, фондот ги ревидираше и цените на дел од испитувањата за рак на грло на матка. Ако ХПВ тестирањето чинеше 5500 денари, сега изнесува 3300 денари. Цитоскинот или ликвид пап тестот сега се плаќа 1250 денари. Претходно, оваа услуга чинеше 2200 денари. Од ФЗОМ алармираат и за недостаток на матични гинеколози. Во Македонија има 162 кои работат со фондот. Според директорот Сашо Клековски, оваа бројка ја става државата на дното по број на матични гинеколози на 100.000 жители.